ред може да се видат од многуте активности во од кои банката била и е дел. Дел од нив кои што вредат да се спомнат се активности кои што се насочени кон заштита и подобрување на животната околина. Такви се редовните годишни пошумувања, како и садниците, донација на садници кон локалната заедница, на пример училишта или пешачки патеки, инвестиции во општествено одговорни компании и алтернативни извори на енергија, електричен возен парк во банката, како и од индивидуално од вработените користење на алтернативни превозни средства за одење до канцеларија, како што се велосипеди, тротинети и организација на карпул помеѓу вработените. Активностите кои што ги организираме, не ги организираме само со вработените, туку честопати се обраќаме и до нашите клиенти. Ние како вработени, освен што сме директно вклучени во активностите, сме вклучени и во осмислување и предлагање на активностите. Вредностите и принципите како солидарност, хуманост, желба за заштита на нашата животна околина, не се само мои принципи, тие се принципи на моите колеги. И тие не важат само додека сме на работното место, туку според нив живееме, според нив носиме одлуки, според нив дејствуваме и создаваме подобар свет за нас и за сите останати. Заедно ја градиме и одржуваме културата во банката и затоа сметам дека вредностите и принципите кои ги живееме и почитуваме сите се главната причина зашто банката има вработени кои што се повеќе од 20 години со компанијата и се лојални на истата. Овие вредности мене ми даваат мотивација за секојдневно да работам и да се чувствувам позитивно во работната средина.